Македонската автомобилска медиумска сцена не би можела да се замисли без Автоплус во последните 2 децении. Автоплус помагал со совети, искуства, знаења, пренесени од светските автомобилски центри во развојот на автомобилската бранша кај нас. Автоплус е хроничар на една нова ера. И не само тоа, еден е од генераторите на многу идеи. Основач е на националниот избор на автомобил на годината, иницијатор на идејата за Автоекспо на Скопскиот саем, потикнувач на многу манифестации, приредби. Автоплус, како дел од проектот Електра, поддржан од Европската унија во реализација на град Скопје, е двигател за влез на голема врата на хибридите и електричните автомобили кај нас. А да останеме доследни на својот стил, оригинално прославивме уште еден јубилеј. Се роди една безпрекорна оригинална идеја, да ги повикаме сите пријатели и соработници на едно дружење, односно проекција на премиерата на 7-то продолжение на серијалот Брзи и бесни. Предлогот беше прифатен едногласно и како што замисливме, со помош на одговорните луѓе од Cineplex, реализиравме. Дури не беше направена голема чест нашите гости да го видат филмот предпремиерно, 1 час пред сите други. Благодарност за сите. А за да продолжиме со темпото, наред е нешто сосем ново. Во рамките на ревијата имаме нов додаток поврзан со она што се случува во светот на технолошките достигнувања на други полиња, а новина е враќање на Автоплус на малите екрани. Досега во повеќе наврати ревијата била соработник во повеќе телевизиски проекти, а сега настапува со комплетно свој проект во соработка со 24 вести. Ова е проект и во склад со она што го работи нашиот партнер, зашто добивме и препорака да го реализираме што побрзо, со аманет дека и на ова поле ќе не поддржуваат во целост. Тргнуваме силовито, возиме понатаму, бидете со нас, секогаш сме подготвени за вистински изненадувања. Нам храброста, одлучноста и идеите ни се насоки кон нови предизвици, а да не ни недостасуваат историјата и традицијата. На близу 280.000 метри квадратни во халите на Јакоб Џевиć центар блеснаа близу 60 премиерни изданија, што светски, што експонати кои имаат свое северноамериканско деби. Одличен настап на светските компании кои имаа навистина многу деби остварувања. Возила кои ги видиме веднаш по саимската манифестација, концепти студии. Вреди да се напомене дека во големата јаболко годинава имаше близу 250 излагачи од над 30 земји во светот, со над 1000 експонати. Домашната елита во Јакоб Џевиć центар ја предводеше Кадилас, кој го представи својот предводник моделот CT6. Перијаницата е позиционирана на врвот на палетата на брендот, во верзијата со стандардно меѓуоскино растојание е еден од најлесните, динамични, ефикасни луксузни седани во светот, со изворедни возни својства. Вкупната маса на моделот е под 1678 кг, што е постигнато благодарение на новата алуминиумска платформа Омега. Агрегатот развива 405 коњски сили и 543 Нм. Многу прав се крена околу луксузната марка на Форд, односно неговата изvedба на Линкол Континентал. По неговиот блесок веднаш беа обвинети неговите создавачи за плагијат од страна на Бентли, но јенките не се припотресоа премногу. Прототипот Континентал во план е да влезе во сериско производство до година и ќе се обиде да го врати Линкол на врвот на автомобилската индустрија. Кога сме кај новините, најголемиот број реакции во Њујорк предизвикува новата генерација на седанот Optima на Kia. Автомобилот доби уникатни главни светла, споени со новиот стил на маската на ладилникот. Моделот ја задржува должината од претходникот, но растојанието помеѓу двете оски се зголемило за 10 мм, благодарение на што внатрешноста е попространа. Land Rover ја откри луксузната SUV верзија врз Range Rover SV Autobiography. Машината е развиена од дивизијата SVR и го представува најлуксузниот Range Rover во историјата на моделот. Во внатрешност има нова декорација од дрво и алуминиум, подвижно дно на багажникот, фрижидер за задните седишта, како и 2 таблети позади. За луксузниот модел се предвидени 3 мотори: SDV6 хибрид и SDV8, како и новата верзија со 5-литарски V8 со 550 коњски сили. Mazda се представи со верзијата на MX-5 Miata Club Edition, најагресивната изведба на 4-та генерација. Верзијата Club Edition е екипирана со спортска суспензија, диференцијал со ограничено лизгање, фелни во црна боја и аеродинамичен надворешен пакет. MX-5 има две варијанти на мотори: 1,5 со 129 коњски сили и 2.0 Skyactiv со 155 коњски сили. Mitsubishi во Њујорк пристигна со обновениот Outlander,
Моделот не е со нова генерација, но и покрај тоа демонстрира над 100 новини во однос на претходната верзија, како на визуелен план, така и механички. Што се однесува до дизајнот, тој е инспириран од концептот PHF, концепт S. Моделот ќе се нуди во сад со 2 бензински агрегати, а во Европа новиот Outlander ќе биде достапен и во дизел модификација, како и во уникатната за сегментот хибридна верзија. Nissan блесна со својата нова генерација на Максима. Седанот е изграден на нова, покрута шасија и опремен со 3,5 литарски V6 мотор со мощност од 300 конски сили. Тој работи во комбинација со вариаторна трансмисија X-Tronic која е специјално прилагодена за спортско возење. Lexus имаше деби на новата генерација на моделот RX, најпопуларниот во историјата на брендот. Од 1997 година до сега, од него се продадени над 2,1 милиони примероци. Првично ќе се нуди во 2 верзии, RX 350 и RX 450H. Mercedes-Benz е најуспешниот бренд во годинашниот избор за светски автомобил на годината за 2015 година. Моделите на германскиот гигант беа најдобри дури во 3 категории. Најголемо признание доби Mercedes-Benz C-класа, која освои најпрестижната награда – светски автомобил на годината за 2015. Чешката компанија Шкода ја представи производната верзија на рили автомобилот Fabia R5, која доби хомологација од FIA. Автомобилот беше прикажан како концепт минатата година на сајмот во есен, а сега е подготвен да замени познатата од светскиот рели шампионат Fabia Super 2000. Новината користи турбомотор со зафатнина од 1,6 литри, чија мощност достигнува 265 конски сили. За разлика од сериската Fabia, која има преден погон, рели возилото има систем за погон на сите 4 тркала и е со секвенцијален менувач со 5 степени на пренос. Во согласно со барањата на FIA, новата Fabia R5 има вкупна маса од 1230 кг, како и сите потребни системи и компоненти за безбедност. Пред 2 години блесна 308R концептот, а францускиот Peugeot сега представува и новата жестока верзија од својот хеджбек 308R Hybrid. Новата зверка која изгледа како да е на стероиди, своите силски идеи како што се пошироките браници, 19-инчните филни, поголемите всмукувачи на воздух и карактеристичните сино-црни бои ги преземала од кварц концептот. Срцето на 308R Hybrid го чини плагин погонски систем составен од 3 различни извори на моќ кои можат и независно да работат. Основниот е 1,6 литарски ТХП бензински агрегат, а на него му помагаат 2 електрични мотори од по 115 конски сили кои се поставени на секоја оска, обезбедувајќи му погон на сите тркала. Вкупната сила на сегментот изнесува импресивни 500 конски сили и 730 Нм вртежен момент. Четвртата генерација на перијаницата на синиот овал пристигнува промената од корен во однос на претходната, со импресионирачки дизајн, многу пременети врвни технологии, безпрекорен комодитет и комфор. Во Ford навистина имаат адут за нов висок дострел во сегментот. Творецот на компанијата, Хенри Форд, за својот несомнено најголем бисер во својата моделска ризница, Model T, за кој вела дека моторизира Америка, во една прилика рекол дека доколку би бил врховен бог, како например Јупитер, на сите своји божества би им подарил по еден автомобил и сите би биле задоволни од неговиот потек. Навистина, со некои своји мисли Хенри Форд останал овековочен во автомобилската индустрија, а неговиот Model T, поради својот извореден успех, беше прогласен и за автомобил на векот. Многу модели во текот на историјата може би ги потврдиле вредностите на ова остварување и го надминале, а она што сега би го посакале божествата е новата, четврта генерација на Ford Mondeo. Клонот на новиот Mondeo, моделот Fusion, на пазарите во Северна Америка се продава веќе 2 години, па многумина се прашуваат зошто европската верзија доцни. Една од причините, како што велат во Ford, поради преместување на капацитетите за производство од Генк во шпанската Валенсија, а втората е сепак да се дочека вистинскиот момент да се лансира, за да зададе силен удар на конкуренцијата, како што се Volkswagen Passat, Mazda 6, Opel Insignia.
Со нетрпение очекувавме Фордовата изведба, која рака на срце благодарејќи на македонскиот импортер Mida Гранд Моторс пристигна мощне брзо на нашиот пазар, особено во однос на земјите од регионот, за да увеличи на свој начин прославата на 20 годишнината на македонскиот генерален застапник за синиот овал. Кога сме кај дизајнот, и оваа новина ја прати новата Фордова филозофија со маска во стилот на моделите на Астон Мартин, кој до вчера беше под закрила на американскиот гигант. Без сомневање, највпечатлив е предниот дел на автомобилот, кој е потполно нов. БДМ-стите предни светла опремени со адаптивна LED технологија, како дел од пакетот Titanium TPO-PEC, кој го имавме како дополнителна опрема, одлично кореспондираат со масивната маска на ладилникот и чинат заедно силен визуелен идентитет. Особено пленат имплементираните внатре покажувачи на правецот. Можеби помалку промени претрпел задниот дел, барем така се чини на прв поглед, но според нас е сосема поинаку. Изгледа многу посвежо и помодерно, а и тука доминираат светлосните групи, исто со LED технологија. Најмногу од се, според нас, импресионира силуетата, со која оваа лимузинска изведба многу допира до најелегантните премиум остварувања. Благо спуштен нос, а носач под поголем агол, малку купеовски закосен заден дел и подигната задница. А дека се работи за мощно моќен, не само визуелно автомобил, зборуваат и бројките. Должина 4871 мм, ширина 1852 и височина 1482 мм. Меѓуоскиното растојание изнесува 2850 мм, што е поголемо од Mazda 6 и Passat. Исто е чувството кое ќе се сместите во новото Mondeo, сваќате дека сте дел од голем автомобил. Простор има сосем доволно во сите насоки, а седиштата се одлично профилирани и нудат извореден потпират за телото. Овие седишта се посебно скроени и се со такви димензии за да ослободат повеќе место за патниците на задната клупа, односно нивните колена. Инструмент таблата комбинира класична графика и дигитални стрелки, а добро осмислените бои нудат добар контраст и прегледност. Управувачот е добар, но со малку поголем пречник, за кој велат е таков поради тоа што се мислело многу на полето на безбедноста. Што се однесува до ергономијата, возилото е си на свое место и привикнување на функциите скоро и да не е потребно. Се е таму каде што треба да биде. Рачната сопирачка е електронска, а бројот на командите на централната конзола е минимизиран, бидејќи голем број функции може да се контролираат преку големиот дисплеј и системот Sync 2. И тука треба да го споменеме iSpec пакетот со дополнителна опрема со Sony Premium аудио состав, USB SD слот. Материјалите се од одличен квалитет, а импресионира завршната обработка. Mondeo е првиот автомобил од марката поставен на глобалната платформа CD3. Една од најважните работи при креирањето на оваа платформа била намалувањето на тежината. Повратата од багажникот е изработена од магнезиум, а за изградба на скелетот на каросеријата е користен високо квалитетен челик со различна цврстина. Ford Mondeo од првата генерација имаше одлично подпирање. Од самиот почеток имаше кинематички напреден мултилинк. Што се однесува до најновиот Mondeo, тој доби подпирање под името Integral Link. Една од целите на развојот на новото подпирање беше да се минимизира бучавоста при управувањето или така наречен фактор Noise Vibration Harshness. Едноставно автомобилот нуди високо ниво на комфор и можеме да констатираме и меѓу најдобрите во класата. За европските купувачи Ford подготви неколку атрактивни мотори. Најпријатното изненадување е малиот, но моќен 1.0 EcoBoost со 125 конски сили, како и 2.0 EcoBoost со 240 конски сили што се однесува за бензинците. А за нашиот пазар секако најинтересни ќе бидат 1.6 TDCi со 115 конски сили, потоа 2.0 со 150 конски сили, а и оној 2.0 со 180 конски сили кој беше дел од тесниот модел, чиј максимален момент изнесува 400 Нм. Моторот е во спрега со 6-пен мануелен менувач, кој е максимално прецизен и со кратки одови. Моторот е еластичен, во миг делува на зададените задачи и дури само на високи вртежи потврдува дека станува збор за дизелска верзија. Потрошувачката на тестот ја симнавме на 6,8 литри во просек, што секако е далеку од декларираниот фабрички оптимум, но ние со овој автомобил ги минуваме буквално првите километри, па оние бројки на компјутерот постојано варираа. Кажавме многу компоненти што го чинат возилото мощно управливо со солидни возни својства, а секако вреди да се напоменат и оние помошни системи кои се грижат за ова, но пред се за безбедноста. Во тесниот модел имавме системи за помош при стопирањето, ABS+, EBD, за стабилноста на возилото ESC, TSC, Hill Launch Assist. Своја голема улога игра и старт-стоп системот, кој е првенствено тука за заштита на горивото, а тука е Active Grille Shutter.
Вака спакуваната изvedба чини 35.900 евра, но треба да се напомене дека со добро ниво на опременост, 1,6 литарски дизелски агрегат имате опција која чини 23.900 евра. Вака спакуваната изvedба чини 35.900 евра, но треба да се напомене дека со добро ниво на опременост, 1,6 литарски дизелски агрегат имате опција која чини 23.900 евра. Предводен од успехот на својот каптур, француската компанија Рено представи нов кросовер. Тој е позициониран во растечкиот C-сегмент и има амбиции да комбинира карактеристики на SUV, комби и седан. Кросоверот е создаден како универзален автомобил, погоден за тесните градски улици, за автопатите и за непроводни патишта. Моделот нуди 4x2 или 4x4 погон. Верзиите со преден погон може да бидат опремени со електронски систем за подобрување на тракцијата во тешки услови, Extended Grip, додека моделите со 4x4 располагаат со 3 режими на погонот Auto, Lock и TVD. Клиренсот е повеќе од пристоен, 190 мм. Во основата на новиот кросовер е модуларна платформа, Common Module Family на Алијансата, користена и за последните генерации на Nissan Qashqai и X-Trail. Што се однесува до дизајнот на Kadjar, тој е исполнет во стилот на најновите модели на Renault, но покажува повеќе суптилни и истовремени мускулести форми. Впечаток прават предните и задни LED светла, хромираните елементи, широките лакови на тркалата и динамичната странична линија. Внатрешноста е создадена во елегантен стил со висок комфор. Материјалите на таблата се меки на допир, а голем број елементи се хромирани или обложени со кожа. Во централната конзола се крие новиот мултимедијален систем со гласовна контрола, Renault Airlink 2. Палетата на Energy мотори се состои од 2 дизел и 1 бензински мотор, кои располагаат со старт-стоп систем и го задоволуваат стандардот Евро 6. Палетата на Energy мотори се состои од 2 дизел и 1 бензински мотор, кои располагаат со старт-стоп систем и го задоволуваат стандардот Евро 6. Дизел опциите се добро познатите DCI 110 и 130. Бензинскиот мотор е TCE 130, има волумен од 1,2 литри и генерира 130 коњски сили. Понудените трансмисии се 6 брзински мануелен или 6-степен автоматски со 2 спојки. Opel Karl е совршен автомобил за клиенти кои сакаат да ги соединат секојдневната употребливост и удобноста на модерната технологија. Купувачите ќе може да купат атрактивен автомобил со 5 врати со почетна цена од 9500 евра. Потполно новиот Karl е со простор за 5 патници, а во исто време доволно простор во внатрешноста и во багажникот. За да биде поудобен и побезбеден, 3,68 метри долгиот автомобил може да биде опремен со високо квалитетни технолошки асистент системи, кои досега беа резервирани за автомобилите од повисоките класи. Ова го вклучува и познатиот систем Opel Eye, напредна камера со интегриран систем за предупредување при напуштање на лентата за движење, електронска сервоасистенција со City Mode режим, асистенција при паркирање и автоматски темпомат со ограничувач на брзината. Opel Karl не импресионира само со својот добар изглед, туку и со внатрешните вредности. Под предниот капак е најновата генерација на технологијата на Opel во областа на погонските агрегати. Новиот 1.0 Ecotec со 75 коњски сили е ултрамодерен трицилиндарски бензински мотор, направен целосно од алуминиум и развиен специјално за Karl. Кога е опремен со опционалниот пакет EcoFlex, кој се состои од аеродинамично оптимизиран долен дел и спойлер на покривот, овој мал автомобил испушта само 99 грама на километар на CO2. Пакетот EcoFlex го чинат и други елементи како што се гуми со особено низок отпор на тркалање. Мокноста се контролира со 5 брзински рачен менувач. Тежината е само 939 кг, меѓу скиното растојание 2385 мм. Според фабричките податоци, потрошувачката на гориво е 4,3 литри на 100 км. Мерцедес G500 4x4 на квадрат. Најинтересна креација во Женева од Мерцедес секако беше моделот G500 4x4 на квадрат. Возилото го носи името 4x4 на квадрат, бидејќи клиренсот е очевидно зголемен во однос на останатите верзии на G класа. Тој располага со оддалеченост од подлогата од 450 мм и може да поминува низ водени пречки со длабочина од 1 метар.
Моторот е 4-литарски V8 битурбо со моќ од 422 конски сили, согласно стандардот Евро 6. Трансмисијата е автоматска, Getronic со 7 степени, а погонскиот систем располага со 3 диференцијали кои нудат 100% блокирање на тркалата. Од Мерцедес прецизираат дека новиот 4x4 на квадрат не е само одличен офроудер, туку и добар придружник при движењето по асфалтирани патишта. Заслугата за тоа паѓа на суспензијата. За прв пат името за еден модел на чешката компанија Шкода се споменува во 1934 година. Луксузната лимузинска изведба со должина од 5,7 метри се произведувала до 1943 година и била првиот модел со V8 цилиндарски мотор. Поради Втората светска војна се опира со производството во 1943 за да проложи по завршување на истата од 1946 до 1949 година. Возобновањето на моделот беше во 2001, чие поколение се произведуваше до 2007, а следната генерација блесна во 2008. Наред новата генерација на моделот Superb, која порасна во димензии, доби софистициран и динамичен дизајн, а во исто време е поекономичен и располага со најновите технологии на Volkswagen Group. Новиот Superb ја користи продолжената верзија на платформата на Volkswagen MQB и полесен е за 75 кг од претходната генерација. Меѓускиното растојание е зголемено за 80 мм, благодарение на што интериерот стана значително попростран. Висината на плафонот веќе достигнува 980 мм, а обемот на багажникот е зголемен за 30, до водечките во класа 625 литри. Дизајнот е во стилот на концептот Vision C, па сега Superb има постилски и поатрактивен изглед. Седанот доби поголема маска на ладилникот и понудени како опција се Big Xenon фарови со LED секции на дневни светла. Новиот Superb вклучува и задолжителна технологија Simply Clever, која во случајот нуди цели 29 различни решенија во внатрешноста. Под хаубата на новиот Superb може да се најдат 8 нови турбомотори, 5 бензински и 3 дизел, кои се опремени со систем старт-стоп и со состав за обновување на кинетичката енергија. Сите мотори ги исполнуваат стандардите Евро 6. Бензинските агрегати развиваат меѓу 125 и 280 конски сили, а дизелските од 120 до 190 конски сили. Еден од најпродаваните модели на Volkswagen, звездата од Wolfsburg, пристигна со својата 8 генерација, иако по утрото се познава денот. Нема сомневање дека таа ќе блесне уште посветло од досегашните мощни успешни изданија. Под пократката, пониска, но поширока каросерија со зголемено меѓуоскино растојание, се крие врвна германска технологија, квалитетна изработка и многу простор, како за патниците, така и за багажот. Изворедна можност да се доловат во целост можностите на MQB платформата, а со помош на електрониката да се заплови во некој поинаков автомобилски свет. Во текот на повеќе од 4 децении екзистирање на Passat, на глобалниот пазар испорачани се 22 милиони примероци, ни 7 претходни генерации, што го чини моделот со сите своји верзии еден од најпродаваните на германскиот автомобилски гигант. Моделот што го добивме од Porsche Македонија за оваа прилика е добро спакуваниот Passat 1.6 TDI со 120 конски сили со ниво на опрема комфорт. Пропорциите и линиите на каросеријата чинат за око изворедна целина. На предниот дел нема некои посебни додатоци, а како дел од корпоративниот дизајн е разлачената маска на ладилникот, заштитен знак за сите нови Volkswagen модели. Светлата се халогени со двојна оптика и интегрирани трепкачи, чии главни карактеристики се атрактивен изглед и се разбира ефикасност со сите услови на експлоатација. Задниот дел беше со LED елементи, а како посебен детал ги издвојуваме стоп светлата. Нешто пониската силуета асоцира на верзијата CC, но досегашната, новата, допрва треба да биде лансирана. Оно што треба да се напомене дека на складно обликуваната каросерија, првпат за моделот на Passat користен е алуминиум, па има заштеда од 85 кг, што нашиот тестен модел го направи само 1,5 тони тежак. Со самото отворање на вратите, воодушевување од дизајнот и квалитетот на материјалите, како и перфектната завршна обработка,
иако се работи за првото ниво на опременост. Ергономијата е доведена до највисоко рамниште. Се е на дофат, функционално, Volkswageновски. Централниот 6,5-инчен инфодисплеј дава информации на чувствителната на допир површина. Во внатрешноста исто така има дискретно лед осветлување. Меѓуоскиното растојание е растигнато за 79 мм. Од тоа најмногу профитирале патниците на задните седишта. И покрај понискиот покрив, направен е таков распоред што патниците сега имаат дополнителни 26 мм во пределот за главата, како и 82 мм за колената, а зголемен е и багажникот кој сега има капацитет од 586 литри. На сите седишта позицијата е изворедна. Онаа на возачот е Ergo Comfort со електронско регулирање во сите насоки. Passat нуди и стандардни конексии за телефон и Mirror опција за комплетно копирање на податоците од вашиот смартфон, 2 прегради за SD картички, USB, AUX, интерна меморија за конекција со интернет, а не треба да го заборавиме и автоматскиот клима уред во 3 зони. Под предниот капак во тесниот модел чука срцето на 4-цилиндирскиот 1.6 TDI мотор. Станува збор за стартниот дизел во понудата од кој се извлечени максимални 120 коњи кои работат во спрега со вртежен момент од 250 Нм. Со врната Blue Motion технологија потрошувачката изнесува во просек 4 литри на 100 км. Сработи за проверен мотор, кој за оваа генерација на крстарицата доживеа одредени модификации. Забрзувањето до 100 изнесува 10,8 секунди, а максималната брзина е 206 км на час. Моторот беше во спрега со мануелен 6-степен менувач. За да се би било под контрола, задолжени се ESP и ABS, кои по потреба го сопираат секое тркало засебно, па се добива впечаток дека задниот диференцијал е со електронска блокада. Кога веќе ги споменавме помошните системи за безбедност, треба да почнеме од ACC, активен темпомат кој во пракса работи совршено, кој е некако во пакет со Front Assist и City Emergency Braking, кои се грижат и го алармираат возачот кога ќе се појави препрека на патот, а потоа и самостојно го сопираат возилото, ако возачот задосни со реакцијата. Препознавање на заморка е возачот, активен надзор на долгите светла и мртов агол се само дел од бројните системи за асистенција. Да ги напоменеме и составите за препознавање на знаците, старт-стоп, списокот е навистина долг, како за стандардната опрема, а и за она што беше вградено дополнително во возилото. Со ваков пакет, нема сомневање дека оние 5 звездички од Euro NCAP се повеќе од заслужени. Возните карактеристики се на највисоко рамниште, како и сите модели кои сме ги испробале надградени на MQB платформата. Без оглед на димензиите и мокниот агрегат, кај автомобилот е направен одличен баланс. Низ виоците минува без тенденција да ви прошетаат предната или задната оска. Мощен е прецизен и со врвен комфор во секакви услови на подлогата, па и мрази снег. Се само високи оценки за моделот кој го приближи Passat кон некои други димензии, многу повисоко од онака да се декларира дека припаѓа. Citroen ќе дебитира во салон во Шангај. Од брендот потенцира дека со концептот ќе се одбележи јубилеот од 50 милиони продадени автомобили, од неговото основање пред 95 години. Aircross е опремен со хибриден погонски сет и демонстрира уникатен стајлинг со избалансиран дизајн, но и силна индивидуалност со врвен комфор, како интелигентни системи за дополнителна управливост. Плагин хибридниот погонски систем е составен од 1.6 литарски бензински мотор со 218 коњски сили и 275 Нм, електричен мотор со 95 коњски сили и 200 Нм и литиум-ионска батерија која може да биде наполнета за 3,5 часа. Aircross е во состојба да се движи 50 км во чист електричен режим. Со представувањето на новото XC90 Excellence од Volvo ќе покажат не само нова верзија на теренецот, туку најлуксузниот производ во целата своја историја. За оваа цел од брендот развиле модификација со 4 персонални седишта, а не како кај стандардната верзија со 7. На овој начин патниците на задните седишта може да уживаат во повисоки нивоа на удобност и луксус. Индивидуалните задни седишта на Volvo XC90 Excellence имаат функција за регулирање, за масажа, вентилација и дополнителен простор и удобна потпора за нозете. Во задниот дел на автомобилот може да бидат вградени таблети, ладилник за шишење со држа за чаши, климатизирани комори, рачно изработени уникатни кожни апликации и друго. Внатрешноста на Volvo XC90 Excellence е дополнително заштитена. Аудиосистемот е Bauer и Wilkins со 20 звучника, а автомобилот е опремен и со ионизатори за прочистување на воздухот.
Вистинска бура од овации во Женева предизвика Сирма, хибридниот суперавтомобил за 3 лица, направен од страна на студентите од Европскиот институт за дизајн од Торино во соработка со Quattro Road, партнерот на Автоплус и на уште 15 други списанија ширум светот. Сирма концептот е full-scale студија на екстремен спортски автомобил со распоред на седиштата 1+2. Сирма концептот е развиена како конечна теза од 11 студенти дизајнери предводени од своите ментори, професори чија дејност е токму автомобилскиот дизајн. Креацијата се карактеризира со екстремни пропорции, со должина од 4730 мм, ширина 1980 мм, долго меѓуоскино растојание од 2790 мм и висина од само 1155 мм. Концептот е опремен со хибриден мотор кој комбинира 4-литарски V6 агрегат со електричен мотор со вкупна моќност од 900 конски сили. Меѓу карактеристичните елементи би ги издвоиле лазерскиот проектор кој сигнализира присуство на автомобил кога се извршува чисто електричен режим преку пораки и слики. Распоредот на седење овозможува максимална видливост за возачот, додека двајцата патници се во самите краеви на задната клупа на пилотската кабина која изгледа како солза. Quattro Road и AID од Торино имаа свои минути со Сирма за време на новинарските денови во Женева, на кои бевме присутни како редакција и ние. Тоа беше се за ова издание на Автоплус. Следете не повторно во истиот термин наредната недела или на нашиот веб портал www.autoplus.mk.